Гран Жалнич и Поната му се опремува против пожарната единица Кавадарци. Нова опрема донирана од Дирекцијата за заштита и спасување. Зашто конкретно станува збор? Така, прво, пред да дадам изјава, сакам да поздравам директорот за неговото денешна посета на предпожарната единица во Кавадарци и благодарност за целокупната континуирана соработка со Дирекција за спасување и на централно ниво, меѓутоа и на локално ниво. Денеска нашата единица се доопремува со агрегат за мобилен агрегат за производство на електрична енергија од 7 кВт и две потопни пумпи со голем капацитет за испумпување на вода. Имаме дополнителна опрема од црева и друга опрема која што е необходна за нашата единица. Морам да потенцирам да кажам, со ваква соработка со Дирекцијата за спасување и на централно локално ниво, меѓутоа е никаква локална самоуправа, нашата територијална единица која што е регионална за Кавадарци Росоман, територијата е во комплетен состав и за технички интервенции, меѓутоа и за пожари, а и во случајот на било какви елементарни непогоди. Во комплетен состав 27 професионални пожарникари кои што стварно се сакат работат и функционираат со максимална поддршка од Дирекцијата за спасување. Ние сме комплетни и добивме и доста опрема. Сега имаме опрема покрит целокупната опрема која што спомнавме, опрема за двајца за гнурење, за тоа што на наша територија имаме и вешка акумулација од поголем обем, тоа е Тиквешко езеро, че се почне со едукации, со вежби и нормално да добијат лиценци нашите пожарникари во делот на спасување, на гнурење во било кој потреби. Директоре, продолжува соработката помеѓу дирекцијата и Кавадаречката противпожарна единица. Еве збор два за денешната донација. Секако најпрво благодарност до градоначалникот, до противпожарната единица на Кавадарци. Јас можам да кажам дека општина Кавадарци и заедно администрацијата со се градоначалникот важат за едни од најорганизираните, тоа што можете сами да видите и објектот што го имат и среденоста и опремувањето полека, но и вложувањето и на локално ниво, затоа што не се чека само на Дирекцијата за заштита и спасување и само од повисоко, значи од владата. Мора да бидам благодарен, мора да бидам среќен и навистина сакам да упатам благодарност до градоначалникот за сите напори кои што ги вложува во однос на ова хумана активност и дејност кој што заедно пожарникарите од овој град, од оваа општина, кој што покриват и текако голем регион, се спремни, се обучуваат и се спремат заедно со представници од Дирекцијата за заштита и спасување во извршување на секојдневните задачи и активности. Значи, денеска ние ќе додаваме дел од опремата за спасување од поплави, ќе продолжиме понатаму во текот на наредните месеци, се надевам дека ќе ги завршуваме и другите постапки во однос на набавка и на друга дополнителна опрема со која што на сите 14 републички сили ќе им ги доделуваме дополнителната опрема за справување со пожари и со други елементарни погоди кои што може да се случат. Значи, уште еднашка сакам да упатам благодарност до сите и за поддршката, идејата и во кампањата за превенција од пожарите, кој што Обштина Кавадарци и градоначалникот активно се имат вклучено. Наши представници ќе бидат во ова општина и во другите градови наоколу. И се надевам дека ќе успееме малку не секоја година да направиме да свеста се подигне кон сите кои што живеат во овие простори, но и кон волонтерството како една идеја дека секој кој што ќе се вклучи, ќе спаси дали има, дали живот, дали ќе се справува со пожарот е една хумана и многу вредна мисија. Командире, што значи ова нова опрема за противпожарната единица Кавадарци? Да. Па ова опрема не е доста значена, беше еден мал недостаток што го имавме до сега. Во овој момент би сакал да искажам и голема благодарност до Дирекцијата за заштита и спасување и директорот. И би сакал да ги покажам и почесто поради вакви причини не да ни доаѓаат. Така да Дирекцијата за заштита и спасување уште еднаш покажи и докажа дека е партнер на противпожарните единици низ Република Македонија и се надам дека така ќе остане во едина. Веќе сезоната на пожари започна, вие имавте и минатата недела повеќе интервенции.
да апелираме на внимание и поголема грижа кон се она што е општо добро. Да, па за жал сме во таков нели временски период каде што жештините веќе повторно си дојде на своето. Ние сме таков крај, нели земјоделски крај каде што на горењето прачки ни за жал една лоша навика, традиција некоја, да сме спремни колку што можеме. Морам да ги пофалам граѓаните, дали нивната свесност, дали оние апели што ги праќаме, дали оние превентивни мерки што ги преземаме, дека бројот на пожари во овој период од година на година се намалува се повеќе и повеќе. Голема благодарност до свесност на граѓаните, се надам дека ќе продолжи тоа така. На крај краишта тоа е за доброто на сите нас. Значи покрај она нели пожари, сепак да не забораваме и загадувањето кои што го прават тие пожари, каде што е опфатен целиот наш град. Така да уште еден апел за внимателност при палење и да бидеме да живееме почист, нели, воздух.